Ама тоа е нешто кое што е дефинирано, ако веруваш повеќе во науката, тоа е дефинирано од биологијата, ако веруваш повеќе во религијата, тоа е дефинирано од Господ. Ама ако нема коализија меѓу науката и верата, нема. Кога ние читаме Библијата и сериозно сме упатени во науката, ние не гледаме коализија, ние имаме само надополнување едно со друго. И сега, нивната идеологија е антитрадиционална. Традицијата не е само некако фолклор и така натаму. Традицијата е формирање на модел на однесување и живење. Во таа наша традиција јасно е дефинирано што е маж, што е жена, што е брак, што е семејство, што е здраво потомство, како до здраво потомство, како до здраво општество и така натаму и така натаму. Со прифаќање на ова антитрадиционалистичка идеологија, сето долговековно искуство на човештвото, темелено врз објективното сознание, кое е плод и на верата и на науката, се руши.